Значи, добро вечер на сите присутни гости. Сакам лично од моето име да ви се заблагодарам и на моите колеги името, значи, што присуствувате на ова првова македонска вечер. Значи, ова вечер ќе отвориме со едно првово македонско друштво, кој се води во Австралија тука, а предводено е од председателот Злате и неговата сопруга Наталија. Ќе ве замолам за еден аплауз за сите нив. Македонското друштво Тоше Анде ќе отворат ова вечер со две фолклорни ора. И тоа, малата група ќе тврдат спомени, како и средната група ќе тврдат водарки. Ќе ве замолам да ги поздравиме со еден аплауз. Средната група да ја поздравиме со еден огромен аплауз.
Браво. Гимната македонска, фолк звезда, Јована Богдановска, Ренато Усвезано, за вечето поверовија Македонија. Ке ме земамо зелена пауза, Јована Богдановска од Македонија.
Добро вечер, Мелбурн. Добро вечер, македонци мои. Првенствено сакам да ви посакам убава и пријатна вечер на сите вас. Воедно и да ви се заблагодарам што ме гостеевте со вашето присуство. Јас сум за прв пат тука, се надевам не и за последен. Вечерва се надевам дека ќе уживате, а ние ќе се потрудиме со песната да ви доближиме до вашиот роден крај, односно до нашата Македонија. Уживајте! Ајде, добро вечер на сите присутни. Да слушнеме уште еден голем аплоз за оваа наша прекрасна млада Јована Богдановска. Благодарим. И уште еднаш да ви поздравам мое нишно име, од името моите колеги, мојот колега Саша Станковски и Имо Сакс. Да ви посакам убава и пријатна вечер. Воедно да се заблагодариме и на ИНТВ телевизија, која што возможува да ги гледате и слушате нашите прекрасни македонски убави песни. Да се заблагодарам на нашите менаджери Ласи, Бети, Наумовски. Еден аплоз за Ласи, Бети, Наумовски. Благодариме на Жести Караванс. Да ги поздравим сите присутни долги пријатели, како што се Зоки, Малка Фреш, Бурек, најбавиот Бурек, беше и остана, наравно. И сите останати други, поздрави за чајник од другарми. Тебе, ќе ви почесам се на убава песна, меѓутоа пред да кажаме на убава песна или да испеем како што се вика, ќе ви кажаме да убав виц малку да се расположиме, па вика вака. Господ ги собрал сите мажи, кои што ги слушаат жените, да се наредат на една страна, а тие што не ги слушаат жените, на друга страна. И овие што ги слушале жените се наредале тука една стотина вака,
А тие што не ги слушам, желите само еден тука застанал. Не си ти, оди там. И Господ се симнал доле, вика, еве, видете го, ово е маш рече. Само ово е не ја слуша жената. Вие тука сите жените што ги слушате, срам да вие. И оди кај него му вика, кажи ми ти сега на сите овие, зошто си застанал тука во овој ред, а овие вамо што ги слушаат жените, ти тука сам. И овие вика, дедо Боже, не знам јас рече, така ми кажа жената. Ово е Петер од Нирку. Ета, малко да се насмеме, да се вложиме. Може една убава песна од 1990 и тамо некоја втора, трета година, а се вика Збогум, Збогум. Да ме поздаво со една убава песна. Браво! Sami deča, koliko ljube i ti ne znam, samo jedno je ti reča. Zbogum, zbogum, sam je vatam, nemam sili da te vratam.
Инеко не сум дојден во Мелбурн 6 години, после 6 години сум тука и се осеќам како дома. Значи по 12 пат сум тука вака дојден. Баш ми е пријатно, супер и мило ми е што гледам драги луѓе. И се надам да оживиме сите вечерва. See you.
Thank you.
možeš drug da ljubiš moja zla. Ja ste saka vesnina, vidi ljubo moja kakva, ide mene čoček specijal. Veselena večer, koga se smo gubam